Неколку часа трае увидот во доказите кој Јанева и нејзиниот адвокатски тим го врши во зградата на обвинителството за организиран криминал, каде таа околу Пладне, со лисици на рацете беше спроведена од истражниот затвор Скопје, каде го издржува притворот. Јанева прво ќе види со какви докази располага нејзината поранешна колешка, обвинителката Вилма Русковска и нејзиниот тим, и потоа ќе даде исказ за нејзината евентуална инволвираност во случајот рекет. Нејзиниот адвокатски тим најави дека ќе бара да се укине притворот и да се замени со куќе, бидејќи откако предметите на СЈО завршија во државното обвинителство, таа повеќе не може да влијае врз сведоците или да го повтори делото. Председателот Стево Пендаровски денеска повторно побара ефикасна и чиста истрага за случајот рекет и нагласи дека нема да се толерираат никакви странични влијанија без разлика од каде тие доаѓаат. За него, оваа афера представува тест за функционалноста на правната држава. Во изминатиот период неколку пати зборував врска со актуелниот случај рекет. Сега сакам да повторам. Оваа афера е круцијален тест за системот на правната држава и затоа треба да се реши темелно до крај. При тоа не заради Европа, туку пред се заради нас. Не смееме да толерираме евентуални странични влијанија од било која страна и да доаѓаат. Председателот додаде дека во изминатите 28 години од осамостојувањето па до денес има многу малку пресуди за висока корупција и соодветни санкции, а тој факт говори дека високиот криминал и корупција биле прикривани и во државата се етаблирала култура на неказнување. Од обвинителството за гонење на организиран криминал официјално соопштија дека дел од истрагата во случајот рекет, која се однесува на рекетирањето на бизнисменот Орце Камчев, е завршена. Во моментот се истражува финансиското работење и злоупотребите во невладината на Јовановски меѓународен сојуз, каде неколку бизнисмени уплатија над 1 милион евра за проект за старечки домови кој никогаш не стартуваше. Од Скопје, за гласот на Америка на македонски, Огнен Чанчаревиќ.